Левица и Апасиев се фатени ин флагранти во сделката на деценијата, за која многу светски инвеститори можат да им позавидат. Само Левица и Апасиев можат да купат деловен објект, одземен преку извршител од некој граѓанин или фирма кои не можеле да го враќаат кредитот, за три пати пониска цена од пазарната. Левица и Апасиев, кои декларативно беа против извршителите, не се колебаат да купат одземен имот од истите тие извршители. Уште поголем проблем е ставот на Левица, дека извршителот немал ништо со преговорите, туку дека тие се договориле со банката и објектот го земале со хипотекарен кредит. Ако договарале со банката, како истите ја постигнале таа цена, кога во околината се продава имот за три пати повисока цена? Дали има некој скриен договор или друга услуга која не е заведена договорно?